Пошто јас сум бил многу висок и сега вие сте џужиња, не се двигате така шупле. Ејо, добро утро, џужиња, како сте? Ако сѐ уште не сте сабскрајбнати, добри сте. Не сте добри дефинитивно, ама можете да станете добри така што ќе го стиснете доле сабскрајб копчето и лајк копчето. А ако ова видео стигне до 200 лајка, ќе почнеме редовно со влогање со интересни видеа, со интересни дешавки видеата, така да се надевам дека ќе добие видео од 200 лајка за да почнеме со влогање скоро секој ден. Дуле? Кај си бе, Дуле? Добар си? Добар и ја. Ќе идеме сега да снимаме реклама со Марко. Реклама за пиво. Пиеш ти пиво? Зашо не пиеш? Зашо има везе, зашо си зајче? Да, ќе идеме да снимаме реклама. Зашо не можеме? Еј, ја грд, ти си бе, мршна. Сега сме тука со Инста Марко. Имате линк од него во дескрипција. Тука така, пуп, тако ќе имаш такче. Не движи толку многу, нема да можеме да ти ставам так. Треба да се возиме со ЕСП сега моментално, за да идеме до центар. Браво, сврти. Ој, мали. О, пиперче, ој. Be free. Чули. Па сега чули, бе. Хеј, кажи. Треба да идеме да барам Малиша за матура за Грдиов. И после идеме да снимаме реклама за ДАП. Треба да викнеме да снимаме реклама за ДАП. Не знам таму дали ќе можам да ви покажам нешто, пошто не даваат за рекламата се покажува. Моментално сме во ГТЦ, конечно стигнавме, многу дува ветар тука, премногу дува ветар дури. Најгоре сме, пошто нема луѓе, можеме да да влогаме. И сега ќе бараме алишта за матура, не за мене, тоа е позади. Токмаков. У секој случај ќе биде. Со црна кошула ќе пробаш? Да, со црна. Добар. Сега ќе облечеш тие? Да. Види малку. Стегнато ти е нешто позади или не? А, не, не ми е. На горното, е? На двете. Само едно се. Да. Може, може. Да, сѐ што ќе пробам стои добро, пошто лепо танче. Да. Дури сега идеме на кај станица 26 да снимаме рекламата за Златен ДАП. Од тоа не знам дали ќе смеам да снимам и да објавам нешто таму, ако смеам ќе објавам, ако не смеам, кога ќе искочи рекламата, тогаш ќе видите сами. Така да сега идеме на кај станица 26 да снимаме реклама. Peace. И сега како пред да идеме треба да извадиме пари. Едино само што ми е малце несигурно дали ќе ме пуштат со вака буша коса, пошто намерно направив вака лонг коса. Се надам дека ќе пуштат, ако не ме пуштат ќе ме избркаат дома. Ми е гајле. Ќе те пуштат таму. Е, на станица 26. Сега ќе идеме таму да снимаме реклама. Джит! Ако ни избркаат ќе биде интересно, ама нема везе. Така да се гледаме таму. А? Зашо ни избркаат? Идеме. Пошто сме најубави, најубави бркаат многу лесно. Значи бевме до сега у станица 26 на сет, снимавме рекламава и од сите души избираат 30, одбираа кои што ќе седат до сабајле до 5 да продолжат да снимаат и не одбраа нас двајца од тие 30, така да ќе умреме, пошто до 5 сати снимањето, јас сум од 6 сати на работа, ти си од 7 и пол школа. Така да ќе биде интересно. Ако преживееме ќе го видите видеото, ако не преживеете ќе не видите на вести. Моментално е 5:20 сат, завршивме со снимање и сме мртви уморни, пошто беше од синоќа од 5 сат, 5 и пол, до сега до 5 и пол, значи 12 сати. Работевме 12 сати, ама Кој уморни? Сега ти си у школа, прва смена. А јас сум на работа прва смена. До 2 сат сум ја, ти си до кај 12, така да не знам како ќе издржиме. Ќе мамнеме Red Bull или нешто за енергија, малце да даде, пошто вака нема да издржиме. Се осеќам више како зомби, како Еј, мора Red Bull. И да ги потрошиме парите што не ги дадоа. Не бе, Hell, 20 денари оноа. Најевтино. Hell, Red Bull AliExpress, Hell. Пошто можете да гледате видеово е како да снимате ко Логан Пол, нешто у таа смисла. Само што Логан Пол не живее во Македонија и не е и плав. У смисла стил на видео. Нема, Марко, уморен си. Во смисла стил на видео. Као прво сакам да знаете дека не охрабрувам да имитирате некој. Кога имитирате некој, кој што кажа Иван Ајнштајн, можете да имитирате стил, ама не можете да имитирате успех. Така да ако имитирате некој, нема да успеете, морате да бидете оригинални. Што ви препорачувам јас да направите е да ги гледате сите и од секој да земате по нешто добро и да го искористувате тоа. Може да не бидете ко Логан Пол, да бидете ко KSI. Логан Пол, Бегај. Го гледав, му бев фан порано, ама Бегај. Ќути сега да го довршам видеото. Чекај, не имитирајте да снимате видеа слични на Логан Пол. Мора да имате прво уште пред да снимате видео, значи не снимате вие видео, туку снимате влог. Логан Пол не снима челенџи, не снима такви работи, он снима влогови. И треба пред да почне да го снимате влогот, да смислите кликбејт, што ќе ви биде насловот на влогот. Значи, уште пред да го снимаш влогот, мораш да смислиш што ќе ти биде наслов, за да можеш после во контекст со тоа да го снимаш целото видео. И тоа што ти е насловот, отприлика треба да ти трае десетина до 20 секунди во видеото. Најинтересниот дел, и треба да го ставиш негде дека при крај, за да го очекуваат, да го чекаат цело време тоа, за да го изгледаат цело видео, додека не дојде тој најинтересен дел од 20 секунди што го има во насловот. И тоа се вика кликбејт. И кликбејт многу луѓе го сфаќаат погрешно, го сфаќаат како да излажеш нешто. Не треба да речеме ме нападнаа со пиштол, а во видеото ништо такво да не се дешава. Тоа е лажење, тоа не е кликбејт. Кликбејт е кога примамуваш некој да ти стисне на видеото. Треба да биде вистина. Не треба да биде лажно. На пример, моето последно видео пишува го тепавме Лорд, да, Лорд of Chaos, а не го тепавме, го тепавме у баскет. Насловот е го тепавме Лорд. И ние го тепавме Лорд, ама во баскет. Да, ама битно насловот е примамлив. Затоа се користат такви кликбејт. Второ, за да бидете како Логан Пол, мора, значи мора да бидете хајпнати. Мора да бидете хајпнати цело време. Еве, сега сме 12 сати на работа, уште 8 сати ќе работам. Немам душа во мене, ама се дерам и мора да бидете цело, зборам. Мора да бидете цело време хајпнати, гласот да ви биде на повисоко ниво за да ве слушаат цело време. Значи не можете да бидете тивки, зашто сте досадни. Не може да бидете како здраво дечки, добар дел. Поздрав до џуџињата, не сте дечки више, сега сте џуџиња, така сами си одбравте. Пошто јас сум бил многу висок и сега вие сте џуџиња, не се извинете, така го шупле. Трето нешто, да влогате како Логан Пол. Се садила и фацот. Значи ова не е само како Логан Пол, општо за влогање. Ако влогате, дали сте нов или искусен влогер, ако влогате вака, прекинете со влогање. Не се влога одоздоле, се влога одозгоре. За да се гледа и позадината, да се гледа се и да ви се гледа фацата боле. Ако влогаш вака се гледа само дабл чин тука, ништо друго не. Ако влогате, немојте да бидете срамежливи, немојте да ви биде глупо. Идете и правите што сакате, глупирајте се. Логан Пол затоа што прави влог, застанува со сред кола на сред улица за да прави контент. Ама Марко, тоа е контент. Тоа е контент, мора да го прави. Да сопираш 1000 коли позади тебе. Не сопираш 1000 коли, правиме се контент, тие се договорени работи, тие најчесто се договорени работи. Јапонија и снима мртво тело, затоа е шупак. И тоа е контент. Тоа е се контент. Ако сакате да успеете на YouTube, пиши K to the S to the I. Ова те малтретирам, тебе физички те абјузнувам. Тоа е контент. Значи и последен тип, не смеете да се срамите. Значи може јас сега да земам ноќески еден бокал вода ти истурам врз фаца. Тоа ќе биде контент, така контент. Ќе имаш кликбейт, ќе имаш 1000 views на тоа видео, да, контент е. Немојте да се срамите и во јавност и пред луѓе и снимајте си каде сакате, затоа што тоа си е ваш личен. Нека си ретардиран, шо? И вака и така сите. И онака сме ретардирани сите на свој начин. Да, ти што гледа, ти ретардиран си. Јас ти кажам од сега, така чим си више ретардиран, немаш од што да се срамиш да ти каже некој дека си ретардиран, кога више знаеш дека си ретардиран. Не, не, супер сте, значи не сте ретардирани сите. Океј, џуџиња, тоа беше тоа за овој влог. Ја ќе идам сега дома да земам алишта за на работа, ќе одам на работа 8 сати. Да направиме тамнејл. Нема тебе да извадам тамнејл. Идам сега дома да земам алишта за на работа, да отидам на работа, каснам веќе на работа, затоа што тука не се задржа поише што требаше. Еве, чекам да видите, беше интересно снимањево, преморени сме, али тоа беше тоа, џуџиња. Ако уште не сте дел од џуџињата, стиснете subscribe доле, станете џуџе и тоа е тоа за ова видео. Се гледаме во наредно. Let me down.